Десетици војници загинаа, уште толку се повредени и исчезнати. Меѓу жртвите има и цивили. Тензично на целата територија на Украина, откако Русија започна напади од повеќе страни. Паника и неизвестност владее меѓународот во Украина, страв и солзи. Вознемирувачка е сликата која се пренесува преку социјалните мрежи. Хорошо што си живи пока. Јас си шо, мама, папа, ја вас люблю, се буде нормально. Пред продавниците и банкоматите има огромен метеж. Дел од населението се моли на улиците. 2,8 милиони украинци добија насоки од градските власти во Киев да ги напуштат своите домови и да се упатат кон засолништата од воздушни напади. Дел од жителите на Киев се засолнија во метростаниците. Русија од утрината на 200 пати ја нападна украинската територија. Најжестоки се судирите во регионите Суми, Харков, Херсон, Одеса и на воениот аеродром во близина на Киев, колони од оништени и напуштени тенкови. Украинската полиција јави дека има заробено руски војници. Очите на светската јавност насочени кон руско-украинскиот конфликт, медиумите ширум светот со разлика во нијанси, известуваат за руската инвазија, но заеднички е ударниот наслов. Русија нападна Украина од копно, небо и море.